Платил сметка за вода како да поседува и троши за 25 фудбалски игралишта. Режисерот Коле Ангеловски се соочил со судска неправда за која вели ја нема ниту на филм. За месец септември 2016 година му пристигнала фактура од 66.000 денари за потрошени 2500 кубни метри вода. За него е нејасно каде истекла оваа количина на вода. Пукнула цевка во шахтата на после водомерот, што е наша обврска да се поправи, дека викнала мајстор го поправила и јавила во водовод дека има хаварија. Од водовод, од како јавила, после два месеца, значи после два месеца можело тоа уште да тече, нели, доаѓа екипа која што установила дека се потрошени 2500 кубни метра вода, што е невозможно. Тоа се, значи, цело пола Скопје би се поплавило со 2500 кубни метри. Ангеловски се жалел на суд и го добил спорот, но драмата тука не завршила. По две години од судската пресуда, тој бил обжален од јавното предпријатие до апелациониот суд, кој пак пресудил во корист на водовод. Решението на, како се вика, на апелација е дефинитивно. Таму не ми пишува дека можам да се жалам кај некого. Ми стигнува налог на извршување, за кај што треба да платам 50, во вкупна се задолжувам по сите основи 52.926 денари, кои што се дадени на пензискиот фонд и од пензијата ми одбиваат една третина, додека не се исплати комплетниот долг. За овој случај побаравме став од јавното предпријатие од каде вела дека согласно законот нивна обврска била да ги вчитуваат водомерите секој втор месец. Кај посочениот корисник Ангеловски, вчитувањето не било можно да го направат бидејќи шахтата постојано била полна со вода. Во месец октомври извршена е проверка на водомерот и ново очитување при што е констатирана состојба на водомер 10.158 метри кубни. Пристапен водомер за читање со напомена дека дефектот е саниран. Бидејќи по фактурата 9.2016 не е извршена уплата, истата е тужена согласно законскиот рок. Мирјана Давидовска, Сител телевизија.